На 70 од 100 големи фирми корона кризата им донесе милионски профит. Пандемијата нив не само што не ги сопре во ниту еден сегмент, туку им овозможи да заработат уште повеќе. Во тешка економска криза, овие фирми кои котираат на македонската берза, заедно оствариле добивка од фантастични 240 милиони евра, а нивната нето добивка е 228 милиони евра. Споредено со година пред пандемијата, тие покажале раст од 2,62%. Меѓу компаниите со добивка вреди да се издвојат и такви кои покажале екстра резултати и добивка која е неколкукратно поголема од претходната година. Прв пример овде е ЗК Пелагонија, чија добивка лани е 26,2 милиони денари, што значи раст од 1375%. Од другите фирми на кои короната ништо не им може е велешката Кристал со 400%, Макс Стил со 300, МЗТ Пумпи од 350%, Прилепска пиварница 300, Скопски пазар исто така со речиси 300% и други. Од другите стабилни фирми кои со години се поим за добро менаџирање, предничи Алкалоид, кој имаше исклучително успешна година. Македонскиот фармацевтски гигант лани има добивка од 1,19 милиарди денари, што е најмногу досега. Но во оваа анализа, освен добитници, има и губитници. Најголеми губитници во ова време на економска непогода се фирмите од угостителскиот и хотелскиот бизнис. Оние кои броја стотици илјади и милиони евра добивка, сега бројат загуби. Така, минус од над 1 милион евра прикажал International Hotels. 350.000 евра чиста загуба имаат Дебарски бањи, а Македонија Турист е со загуба од околу 600.000 евра.